инклузијата невродиво плод. Еве да ја прашам вас. Имаме час по физкултура, така? И сега имаме баскет. И сега имаме 30 дечиња. И јас сум слеп. Дете, нели? И сега кажете ми јас како ќе играм баскет? Не можам да играм. Ќе треба 7 ден ги чувам ранците на другарчињата. Вака смета Суаре Талишен од коалицијата Менуваме, кој вели дека инклузивноста не дала добри резултати и била на штета на учениците со посебни потреби, додавајќи дека овие деца не можат да функционираат во редовното образование. Ова го рече по средбата со новата министерка Весна Јаневска, при што додаде дека се договориле од септември да се врати стариот модел, со кој децата со оштетен вид, слух, говор, како и другите деца со посебни потреби, ќе учат во специализирани училишта со помош на експерти кои ќе работат со нив и со нивните родители. Истовремено зборувавме за МКФ. МКФ проценката дека истата не е соодветна, не е со методологија работа и проценка со дете, туку е работа со родител, што е спротивно на конвенцијата за правата на лица со хендикеп. Оттука сметаме дека согласно денешниот разговор, дека можеме да имаме промени и можем да кажам дека од оваа година сите дечиња со попреченост кои што сакаат може да се запишат во нивните училишта кај што они припаѓаат, дали се училиште за лица со оштетен вид или лица или училиште за оштетен слух и говор. Коалицијата Менуваме предлага на учениците со посебни потреби да им се вратат образовните простории, бидејќи како што вели учењето заедно им помага на децата да учат едни од други, да си бидат конкуренција, да напредуваат и да бидат поуспешни индивидуи.